Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме божиќна шунка. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба една цела чадена свинска коленица со коска, една рака цели карамфилчиња, една главица кромит, една рака бибер во зрна, 1 литар кока-кола, 1 литар вода, сок од половина портокал, две лажици сенф и три лажици мед. За подготовка на овој рецепт користиме делимано вок тава и сет тави за пица. Земете ја коленицата и засечете ја кожата со остар нож. Во тавата сипете 1 литар кока-кола и 1 литар вода да се загреваат. Ставете и една главица кромит пресечена на половина и една рака бибер во зрна. А потоа ставете ја и коленицата и варете ја 2 часа. Повремено вртете ја за месото рамномерно да се свари. Извадете ја коленицата од тавата и спремни сме да ја направиме глазурата. Измешајте мед, сенф и сок од половина портокал и ќе добиете густа слатка глазура. Земете ги целите карамфилчиња и набоцкајте ги во коленицата. Потоа прелијте ја со глазурата и потрудете се да има глазура на целата коленица. Печете во рерна на температура од 180 степени 20 минути. Извадете ја од рерна и оставете ја да се излади, а потоа исечете дебели парчиња месо од коската. Ќе бидете во искушение да го изедете целото месо уште пред да дојдат гостите. Со овој рецепт можете да експериментирате на безброј начини. Сварете ја коленицата во некоја друга течност или експериментирајте со глазурата. Тука одлично оди и сладок џем, на пример од кајсија, или пак едноставно премачкајте ја со сенф од цели зрна. Оваа коленица ќе ве натера да ѝ се навраќате секој ден за време на божиќните и новогодишните празници. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.